Zotri Adimi, cilët janë kërkesat më së shumti të diasporës? Kujtëse baranjeta në diasporat, ashto ne mnogo gi zagrižuva. Главно маките горе долу се исти од аспект на тоа за добивањето на потребните документи, личните карти и пасоши преку амбасадите, процедурата која во минатото траеше многу долго. Во тој правец формиравме работна група МНР и МВР, како и мојот кабинет, за да најдеме подобар модалитет за олеснување. Од следната година ќе можеме да инсталираме барем во неколку амбасади каде има поголема диаспора технолошки информатички систем како што е оној на МВР кога одиме да вадиме документи. Второто барање наставници на мајчин јазик за децата, бројка која ја зголемивме од 11 на 15 наставници и во 2020 година ќе испратиме уште тројца.